Македонските граѓани живеат во просек 75 години, објавија Обединетите нации според новиот индекс на просечен животен век во светски рамки. Според оваа листа, просечниот животен век кај мажите е 74 години, а жените во просек живеат 78. Истражувањата покажуваат дека долговечноста се заснова на три главни основни фактора, а тоа се генетика, пол и начин на живот. Тука се земаат предвид и хигиената, исхраната, културата пред се, која за жал кај нас сѐ повеќе изостанува. Потоа тука влегуваат и пороците, пристапот до квалитетна здравствена заштита, па дури и криминалните стапки. Според Обединетите нации, светскиот просек во поглед на животниот век заклучно со 2023 бил 71 година за мажи, 67 години за жени или вкупно 73,4 години. Животниот век значително варира во зависност од подрачјето, како и од која до која земја. Па оваа година тие бројки се движат од најниско ниво од 58 години во Западна Африка, па до највисоко ниво од 68 години во Западна Европа. Што се однесува пак до земјите од соседството, Србите во просек живеат 76 години, Албанците живеат 78, Бугарите 73, потоа жителите на Грција 82 години. Босанците живеат 76, Хрватите 79, а жителите во Црна Гора 78 години. На списокот земји со најдолг животен век според Обединетите нации се Монако, Хонг Конг, Јапонија, Швајцарија, Сингапур, Италија, Ватикан, сите со над 85 години. Најкус просечен животен век имаат жителите на Чад, Јужен Судан, Сомалија, потоа Намибија, Гвинеја со околу 50 години животен век. Македонците се некаде на средината на оваа листа.